Овде јас секојдневно скоро се дружиме и поминуваме, меѓутоа, од претходните избори ветивме нешто, дека ќе се потрудиме на овој дел од Џепчиште, каде што е македонскиот дел, каде што тука живеат македонците, да имаат бар по една капка вода, иако досега, со нивните разговори што ги правевме, дојдов до едно становиште. Не е битен и не е важен бројот на гласачи кои ќе гласаат во Џепчиште. Битно е да на овие луѓе им го дадеме зборот бар предизборно, да кажат кои проблеми ги имаат на сегашно време, да се нема вода и да се живее во еден таков затворен круг и никој да не превземе ништо е најголемата трагедија. Затоа мислам дека добро е да ги слушнете и нив, да слушнете што ќе кажат и понатака останува да се бориме не само она што мислиме дека завршило, па сега баш ни е гајле, како што се случи сега, затоа што ветувањата беа едни, дека ќе дојдат и дека се ќе се направи, макар едни, други, трети. Но од тоа ништо. Јас ви благодарам што дојдовте вие како телевизија. Овие луѓе да си ја кажат својата мака и на тој начин ќе успееме да направиме бар еден чекор повеќе. Ќе се потрудиме она што може да се реализира, да се реализира, а може, затоа што тие го имаат и начинот на кој и како дошло до ова, а би требало да имаат вода. Све што се, кога се тражело паре, се учествувале, ние не смо учествувале никад. Све смо биле учесници и цевке смо носеле. Тогај беше лафот, ако нема вода, имаше три варијанте, сега тие две варијанте, ајде да не споминам. Треќата варијанта беше да се пушти еден цол вода до нашиот резервоар, па водата да кружи низ цело село, не само за нас да биде. Ама тоа се одуговлачи више можда 10 години, ќе биде, не бидуе, ќе биде, не бидуе, се сменјаваја градоначалници, се сменјаваја, ка се вика, одборот, ништо не бидно тој. Ден денеска, еве, 10 години се мушимо, бетери, бетери. Некој можда има малку вода, ама тоа не е ништо. На руке переме у буриња, ќе ни донеса со кола, тури вода у буре и таке пери судој, алиша, све од буре. Ми носат, кој ќе пројдет, рече му, кој ќе дојдет на сакого, рече, донеси ми вода. Ја не бев овде два и пол месеца. И кад дојдов, еве, сум три недели овде, нема 30 кила вода дојдено овие три недели.